саботни регионални вести. Утре во земјава ќе се одржи референдумот. Денес гласаат болните лица и затворениците. Инаку во општина Тетово право на глас имаат 83.093 граѓани, а Општинската изборна комисија има надлежност на 117 избирачки места. Во четврток од вечерта на полноќ ќе заврши јавната пропаганда со што почна 48-часовниот молк пред референдумот кој треба да се одржи утре на 30 септември. Според Државната изборна комисија, право на глас на изјаснување во недела ќе имаат 1.806.336 гласачи кои се запишани во избирачкиот список. Гласачките места на 30 септември ќе бидат отворени од 7 часот изутрина, а ќе бидат затворени во 19 часот истиот ден. Во пресрет на утрешниот референдум денеска гласаат болните и изнемоштените лица, затворениците и лицата во домашен притвор, како и македонските државјани во странство кои се пријавиле за изјаснување. Општинската изборна комисија на Тетово има надлежност на 117 избирачки места и според председателот Артан Адеми се е подготвено за спроведување на референдумот. Денес Општинската изборна комисија Тетово спроведе разнесување на избирачкиот материјал до избирачките одбори. Исто така денес гласаат болни и немочни лица, исто како и лица кои спроведуваат казна затвор. Во текот на денот, испораката значи до избирачките одбор течеше нормално, нема некои пречки. Се надеваме во текот на денот исто така дека ќе помине во најдобар, фер и слободна атмосфера. Право на глас во општина Тетово имаат 83.093 гласачи. И се надеваме дека во текот на денот ќе помине се во најдобар ред. На територијата на Општина Боговиње пак има вкупно 38 избирачки места, а право на глас имаат 27.332 граѓани, запишани во единствениот избирачки список. Во Општина Брвеница на 24 избирачки места има 14.506 гласачи. Гласањето во Општина Желино ќе се спроведува на 35 избирачки места, со вкупен број на гласачи 23.229. 10.200 жители на Општина Јегуновце утре ќе можат да го искористат своето право на глас на 21 избирачко место во Општината, додека во ТРЦ бројот на гласачи изнесува 22.054, а има 30 избирачки места. Рекорден број домашни и странски наблюдувачи ќе бидат на избирачките места. Официјалната бројка од ДИК на акредитирани домашни наблюдувачи е 11.907, на странските наблюдувачи е 493, а меѓународните организации акредитирале и 194 преведувачи. Покрај домашни, референдумот ќе го следат и странски новинари. ДИК акредитирала 83 новинари од 32 медиума. Општинските изборни комисии на Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше информираа дека се подготвени за спроведување на утрешниот референдумски процес. На утрешниот референдум на подрачјето на Општина Гостивар право на глас имаат вкупно 79.160 граѓани, кои се запишани во единствениот избирачки список. Гласањето ќе се спроведува на 121 избирачко место, а за гласање во текот на денешниот ден беа пријавени 13 болни и изнемоштени. На територијата на Општина Врапчиште има 25.454 гласачи, кои може да го остварат правото на глас на 39 избирачки места. Во Маврово Ростуше вкупниот број на гласачи изнесува 9.672, а избирачки места има 39. Во овие две општини нема болни и изнемоштени лица за гласање. Општинските изборни комисии информираа дека се е подготвено за спроведување на процесот на гласање утре, кој започнува во 7 часот наутро и трае до 19 часот. Ноќеска 30 минути по полноќ на улица Франклин Рузвелт во Скопје, непознати лица од возило пукале во возилото Сеат Алтеа со скопски регистерски ознаки.
во кое биле три лица, НА 44 годишен, ФЕ 19 годишен и АП 49 годишен, сите од Скопје. На местото на настанот починал НА, додека другите две лица со итна медицинска помош биле пренесени во ургентен центар при комплексот клиники Мајка Тереза, каде АП подлегнал на повредите. Од МВР информираа дека се преземаат мерки за расчистување на случајот. По наредба на јавен обвинител, телата на двете починати лица се предадени на обдукција на Институтот за судска медицина, криминалистика и медицинска деонтологија. Возилото во кое се превезувале е подигнато за вештачење. На лице место биле подигнати 25 чаури, траги од крв, облека од убиените и од повреденото лице и други докази кои со наредба на јавен обвинител ќе бидат предадени на вештачење. Како живее во Тетово некој кој се преселил тука од Канада? Александар Самарджиев разговараше со Жули Шамберлен, која од 2015 година е тетовска снаа. Ја сака овдешната храна и шарпланина, но никако не може да се навикне на сметот на улиците. Како е да се живее во Тетово ако се преселиш тука од друга земја? Новаа тема разговарав со Жули Шамберле, родена во Канада, во провинциите каде се зборува на француски јазик. Живеела и во Франција. Во Тетово живее постојано 2014 година и веќе убаво го зборува македонскиот јазик. Во споредба со градовите во Канада и Франција, Тетово е драстично помало место, но токму во тоа таа согледува голема предност. Мал град, све се може на пешки, све се не може или со точак. Ја кога живеам овде кола не ме треба. Живе во големи град во Франција, во Канада. Може со точак, ама после тоа ќе те треба кола или трамвој или метро за све. Овде све се може на пешки, многу е плюс за живот. Планина, толку блиску сме од убави планина, Шар планина се многу специфични. За зима, за лето има стопси да правиме. И многу блиску, значи за 15 минути сме таму, сме горе. И има толку многу клуб и иницијатива за планина, дека тоа е плюс за мене. И Македонија како земја многу блиску од други земји. Значи за одмор, за другата храна, за друга култура, све се може. Све има опција за 2-3 часот на кола. Кај мене, 3 дени со кола, уште сме во Канада. Значи, разлика е голема, фактично. Тоа има позитивно исто овде. Време за луѓе, за фамилија, за пријатели, за... Има место за ова, многу ми е важно, пошто кај нас сигурно имаме пријатели, фамилија, ама таква време на вечер, од сабајле, во уикенд за луѓе, овде е многу специфично. Деца поминуваат многу време со баба, дедо. Не се гледа многу тоа кај нас и мислим тоа е многу плюс за нови генерации, да има таква контакт со сите генерации. Како и останатите жители на Тетово, и Жули се соочува со големата загаденост на земјата, воздухот, но и воопшто градската нехигиена. За ова вели дека е најголема неповолна промена со која се соочува, за разлика од другите градови каде живеела. Негативно мислим дека загадување за сите, како сите овде, ми е тешко, ми е жал, пошто многу е минус за квалитетот живот овде. И джубре, сварно... Ден на ден се види дека нема желба, не знам. Тоа, мислим, за сите странски, ама за сите кои живи овде има проблем со ова. За друго нешто, сигурно, животни во улица за странски потешко, пошто ние немаме таква кучето, мачки во улица. И тоа е како комплет, мислим, амбиент, дека не е толку позитивно за нас. Ја воодушевуваат овдешните планини и тукашната свежа сезонска храна. Пошто храна овде е свежа, значи локална храна. Значи, за зима има нешто, за лето има нешто, сега сезона патлиджани, шопска салата. Малку клише, ама вистина е дека
овошје, зеленчук, се, не се вика био, ама се био овде. Кашкавалче, сирење, исто, од планина овде, многу се локални месо исто. Жули има една желба која сака да ја види во Тетово. Желба имам да видим повеќе луѓе и женски на точак. Тоа повеќе и повеќе има, се види, има разлика кога дојде пред 4-5 години, ама да има повеќе и повеќе, тоа ќе ми биде многу убаво. Во Тетово Жули дошла пред 6 години на краток престој како активист во невладина организација. Потоа повторно се враќа за да работи во Француската алијанса. Од 2015 година е омажена за тетовецот Александар Стојановски Цули. Почнувајќи од понеделник, 1 октомври, во Тетово ќе се одржи Интернационалниот филмски фестивал ОДА, што значи дека жителите на градот ќе имаат можност да погледнат филмови од 6 различни програми, меѓу нив Исцелител и Кобра. Билетите се продаваат по символична цена. Тетово Интернационал филм фестивал ТИФ ОДА 2018 доаѓа многу силно, со многу програми, со многу координатори и со многу енергија. Тоа што е побитно, треба да го изразиме дека ние доаѓаме со 6 програми. Значи, таргет груп имаме од деца до стари. Ние дадовме се од себе, дури и тоа што го немавме, повеќе од тоа. За да ви направиме една супер недела, една филмска недела и да го враќаме тоа чувство да што порано беше кај нас познато како биоскоп. Значи нешто што ни фали. Пошто ние сме град без кино, а уствари имаме фестивал, на некој начин го компензираме целиот тој недостаток што го имаме. Значи имаме повеќе програми, дење почнува детската програма, која според нас е една иновативност, нешто од потреба, во која се дел три филмови кои тематски, едукативни филмови, кои биле и дел од Берлинале и биле прогласени за најдобри филмови во свет во тематика за деца. Програмата друга што ја додадовме ова година е програмата Сине Балкан Панорама, која е во Надпревар. Имаме и европска програма и ретроспектива. Во ретроспектива го даваме филмовите на познатиот светски режисер, добитник на три Оскара, Асгар Фахради, кој се држи во просторите на Арабат и Бабатечи, додека другите програми Сине Балкан и Сине Јуроп почнуваат... Сине Балкан почнува од 19:30, додека европска програма почнува во 21:30. Така што ќе имате голема можност. Ке имаме еден филмски празник, имаме многу филмови и ви пожелувам да доаѓате да ја следите програмата. Ние работевме една година за да ви овозможиме да имате една супер програма. Така што останува да доаѓате да ја посетите за да добие издржливост и да добие смисол. Една од другите програми што е многу битна е програмата која се вика Уим Панорама, во која учествуваат во која конкурира 3845 филма, во која ние селектиравме 85 филма, што е многу битно и за гордење, дека во таа програма нема ниту една европска држава што ни фали. Така што сите европски држави доаѓат, аплицират и конкурират и се во конкуренција кај нас. Така што ние имаме една голема можност да гледаме различити култури, различити вредности и пред се им се заблагодаруваме, благодаруваме на тие што најдоа време, не цена и аплицираа кај нас. Така што мислам дека имаме многу вредна програма и треба да се посети. Денес имавме променливо облачно време. Утринските температури се движеа од 7 до 12, а дневните од 13 до 22 степени.
Утре не очекува променливо облачно време со сончеви периоди. Ќе дува умерен ветер од променлив правец. Утринските температури ќе се движат од 6 до 11, а дневните од 12 до 21 степен. Овде е крајот на вестите. Пријатно!